Jaz sem pač preveč. Jaz sem še na njih na politični debati. To je dofote, ova nevladina politička organizacija in da dam svoj prinudec v skrupce skupine odnosi na naše obšestvo, to je spred mene se navodja v omenu kritična sosta. Jaz je pozdravljam aktivnostite nasilke nevladine organizacije, включваях я и ова работа организация. И темата на денешниот состанок овде е слободни избори. Мислам дека од ова до сега што ја слушам, темата која како се води на мајчин јазик, македонски јазик или било кој други јазик, со една тема ние со ова дискусија промашиме тема. Ние се sudrujame ovde kamenja, neko je koje organizirao huligani, moligani, ne. Nije dojeli ovde da vidimo kako može da se organizira slobodni demokratski izbor. Ja sam rekao da nevladina organizacija ne može da se etiketira kako organizacija koja što radi u interesu na nekoj stranski državi, stranski firmi. Тоа што е финансирано, да речем ова цели од германската влада, тоа според ова такво мислење значи дека германската влада, Германија сака да руши Македонија. Во Германија има многу поголема демократија од Кајна. И сега не, таа работа не е во ред, мислам според моје. Со секоја чест на овие млади луѓе кои се доведени овде, кои ги слушав, оценувам дека оркестрирано настапува. Јас не навлегувам сега поединечна дискусија, меѓу очигледно е тоа, не е јас. Која вела дека невладините организации се добре дојдени за унапредување на демократизацијата, ќе речам, ќе поминам од уставните одредби. Според уставот, член 2, граѓаните се носители на суверенитетот. И тие, тој суверенитет, значи, носители на власта се граѓаните, тој суверенитет го пренесува на преку непосредни тајни избори на граѓаните. Односно на политичките партии, на парламент. Меѓутоа, не е само суверенитетот на граѓаните со пренесување на таа власт преку избори непосредни, но пред се граѓани. И како граѓани имаме право да учествуваме и на вакви собе, и да го дајме нашиот принос во работењето. Ние сакаме слободни избори. А што ни што слободни избори имаме? Сите слободни избори. Апсолутно слободни избори не може. Релативно слободни избори, минимално слободни избори и тоа го нема. Тешко е да се определи се границата. Апсолутно слободни избори, релативно слободни избори. Ние бараме според мен избори кои што ќе бидат достоинствени за граѓаните. Избори во кои не ќе има такви, да речем, катастрофални спротивставености помеѓу политичките партии, тоа значи помеѓу граѓаните на Македонија, кои доведуваат до тоа да државата не се наоѓа пред колот. Држава, постои опасност, држава да исчезне. Дори постои опасност, моја срамување, дори постои опасност македонскиот народ да се разнебити и полека дишето заради тоа што на кого му служи овој судир помеѓу двете политички партии. Тој е анимозитет, тој е страшна работа. Прашањето дали на 24-ти или на да се одржат изборите или не, мислам дека не е прашање кое е објективно собствени тешко да се одговори. Зошто? Ама да видиме објективни. Имаме пржински договор.
со тој Парижски договор еден од условите 24-ти да се одржат избори. Меѓутоа има и други услови, 3, 4, 5. Ниједен од тие други, ако сите исполнети, тогаш да, вола, на 24-ти ќе се одржат. Дали е можно или не е можно да се исполнат сите услови, ќе си каже Државната изборна комисија. Така, ево, овие меѓународни институции, Соединетите Американски држави, Европската унија преко своите представници, ево сега, повторно, веќе закажа средба пред 24 февруари, на која ќе каже дали се исполнат или не се исполнат условите за избор. И ние нема потреба овде да се судруваме, да се караме, да станеме непријатели. Зошто непријатели? Станавме непријатели како едно време во Народно-освободителната борба имаше некои кои што браќа со браќа се степаја. И што ќе не добиде до тоа? Јас имам апел да ги смириме страшните и како граѓани, бидејќи како граѓани да предвресим и да скрваме за страшните и да фиеркви да бакрите избори толку, колку што е можно во оваа ситуација.